По однос на тоа, што понатаму? Тука е просторот кај што треба да одработи македонската дипломатија. Затоа што очигледно е дека она кое што ВМРО-ДПМНЕ го ветуваше, тоа е промена на преговарачката рамка, измена на францускиот предлог, промена на договорот со Бугарија, поништување на договорот со Бугарија, тоа нема да го направат и не може да го направат. Значи, нашиот простор да дипломатски се избориме за она што ни следува е во фазите понатаму во преговори. Немаме, за жал, простор, мислам дека тука. Можеби е направено грешка од претходната влада, не го спорам тоа. Можеби не сме го добиле најдоброто што сме можеле да го добиеме. Ама ние немаме како да продолжиме понатаму. Значи, ова мораме да го направиме, ти викаат топката е кај вас. Значи, го правиш ова. Ако има понатаму блокади и ако Европската унија, зборам големите држави, оние со влијание, не го испратат Радев да пие кафе, не го испратат Денков ли се вика сега премиерот на Бугарија, да пие кафе, кој ќе сака да стави вето за Македонија, и јас ќе речам толку до тука беше, дечки, не можам више понатаму со да оправдувам ништо. Јас ја разбирам суровоста на дипломатијата. Ама знаеш што ќе се случи, бе, Милош, ќе влезе Србија во Европска унија пред нас. Знаеш што ќе решат Србите? И замисли па и Косово да влезе пред нас. Малце. Чекај, ние вака, овака, вие сте тоа бановина тире. Дрнта на јариња. Исто ќе биде. И ќе чекаме ние сите да влезат и после сите и као ќе влеземе ние.